Значи, во моментот 63 активни случаи имаме. Седум се кластери, нив ги следиме, значи, од седумте од 1 мај, бидејќи следењето 14 дена на позитивните и на нивните контакти од датумот на последниот контакт трае 14 дена. Значи, следиме седум активни, седум кластери во моментов. Од 1 мај почнувајќи, значи, имаме седум заболени лица со место на живеење во населбата Тризла. Пет лица ни се од две фамилии, додека останатите се од други семејства. За едно заболено лице можеме да кажеме дека потекнува од кластер од една фабрика во градот. Додека другите, за еден кластер од почетокот на мај, тие се фамилиарни три контакти, не можевме тука изворот, онај, значи, првиот случај го најдовме, меѓутоа неговиот контакт, од каде тој се заразил, не можевме да откриеме. Така да не би рекла јас дека нешто се случува драматично во Тризла, значи, тие се луѓе вработени во работен однос од овие фамилии, кои што работат во различни фирми во градот, ги следиме исто нивните контакти, активен надзор се врши над нив, како и над сите останати, со секојдневно контактирање и следење на здравствената состојба и можам да кажам, значи, во моментов сите тие контакти ни се изолирани. За сите активни кластери можам да кажам дека контактите ни се изолирани и ги следиме и така ги откриваме во последнава недела новите позитивни случаи. Значи, тие ни се од веќе постојаните, постоечките кластери.